Шефот на државата Стево Пендаровски не гледа причина за свикување на Советот за безбедност и покри тоа што Македонија со дојавите за бомби, кои траат повеќе од два месеци, е цел на хибридна војна, веројатно од странство, што го потврди самата влада. За него институциите си работеле како што треба, без разлика што граѓаните се под секојдневен психички стрес. Сметам дека нема потреба да се крева тоа на такво ниво, затоа што од она што го знам, а информиран сум на дневна основа, тие се 24/7 активни во однос на тие закани. Тука постојат два аспекта, значи кривичното гонење евентуално на тие што тоа го прават, кои предизвикуваат паника, страв, стресови кај учениците, кај родителите, кај сите нас. А институциите кои според Пендаровски работеле добро повеќе од два месеци не можат да откријат кои ги праќаат дојавите, вадејќи се дека биле праќани преку така наречени заштитени VPN интернет адреси. Тоа веќе ни го кажа премиерот, а сега ни го повтори и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Тој пак и се пофали дека веќе имало еден фатен, а тоа е малолетник од Скопје, за дојави кои биле испратени во 4 средни училишта на 4 ноември. Полицијата била блиску до откријање кои ги пратил дојавите во Кавадарци, кои се вкупно 10 наброј. Значи МВР е блиску да реши вкупно 14 дојави од вкупно стотиците кои ги има последниот период. Најчесто станува за VPN конекции, во кои што вие не можете да добиете една IP адреса точна од каде, туку се појавуваат илјадници IP адреси во светот од тој провайдер кој што го има. Таму каде што има можност да се утврди, ги утврдуваме, и таков беше случајот со Скопје. Сега сме веќе на пат и многу блиску да се расшити целиот случај и во општина Кавадарци. Го запрашавме дали ако се регистрираме на странска VPN адреси од владата испратиме дојава за бомба токму во владата, нема да може да не фати полицијата. Министерот нова ни кажа дека не можел да одговара на хипотетски прашања. Премиерот пред два дена кажа дека поради тоа што се странски VPN адреси, речи се невозможно да се открие кои ги праќа овие дојави за бомби. Тоа сега ни го кажавте и вие. Па еве се хипотетски, ако се регистрирам на VPN адреса во Швајцарија, од тука од владата пратам дојава за бомба дека има во владата, дали нема да може да не фатите? Видете, на хипотетички прашања не може да се одговара. Вие можете хипотетски да поставите милион тези во државата. Пробајте, направете го тоа, или објавете јавно дека ќе го направите, да видиме што ќе се случи понатаму. Овие зборови на власта ни малку не наликуваат на оние од пред 20-тина дена. Тогаш и министерот за внатрешни работи и премиерот се фалеа дека знаеле од каде доаѓаат дојавите и дека многу брзо овој проблем ќе биде решен.